Добар ден, денеска градот Скопје започнува со голема реконструкција на булеварот Александар Македонски, односно источниот влез во нашиот град. Знаете дека во текот на минатата година го завршивме западниот дел, сега одиме по ред, ќе го средиме источниот дел и тоа од раскрсницата кај Хиподром, значи од таблата кај што се влегува во Скопје, па се до раскрсницата кај Скопското сајмиште во Автокоманда. Ова е еден извонреден потек, поголем од 5 километри. Замолувам граѓаните да имаат трпение, ќе работиме деноноќно на овој потек со цел да овој источен влез го оспособиме што е можно побрзо и да се префрлиме на излезот од Скопје од другата страна, а за да се избегнат гужвите. Граѓаните треба да го почитуваат сообраќајниот режим. Во тек е во град Скопје сериозна, голема градежна офанзива на изградба и реконструкција на многу, многу улици, преку 23. Тоа во даден момент може да создаде гужви, меѓутоа ќе го пречекаме зимото во целосно една обновена, скоро цела инфраструктура во нашиот град во изминативе две години, лани и годинава. Затоа куриозитет овдека што ќе се случи е дека за прв пат градот Скопје ќе изврши експроприација на земјиште со цел да изградиме велосипедска патека, нешто што го немаше за граѓаните на Сингели, за граѓаните на Маџари, за да може да направиме една спојка на алтернативниот сообраќај. Од тие причини сметам дека сите овакви потези кои што ги работиме се потези кои што овозможуваат да се подобри урбаното живеење во нашиот град. На овој потек не е работено 40-тина години. Булеварот во добар дел е во очајна состојба, граѓаните тоа го гледаат секојдневно. За некаде 40-тина дена од сега во двата правци имаме добра инфраструктура и конечно ќе имаме велосипедско поврзување на граѓаните од Маџари и Сингелиќ со остатокот од градот.